Разговараме со господинот Фесил Биадини, инаку одговорен на јавното предпријатие за сообраќај во Тетово, за паркинзи и сообраќај. Кажете ни каква е моменталната ситуација со паркинзите во Тетово со оглед на тоа по направените анкети дека голем дел од граѓаните понатаму продолжуваат да се жалат на паркингот тука, на паркинг просторот во Тетово. Значи, ние како јавно предпријатие за јавни паркиралишта сметаме дека проектот успешно се одвива. Имајќи го предвид фактот дека после спроведувањето на овој проект, значи централното градско подраче полесно се одвива сообраќајот, со оглед на тоа дека двете коловозни ленти веќе се отворени за слободно преминување. Исто така, значи проектот се дели на А зона и Б зона. А зоната го опфаќа централното градско подраче, додека без зоната ги опфаќа неколку споредни улици. Докаде е решавањето на паркинг просторот за граѓаните кои што живеат во станбени згради, каде што им е отежнато паркирањето со воведување на паркинг зоната во Тетово? Значи, за станарите кои припаѓаат на А зоната, нема паркинг картици со повластена цена, додека на оние кои се наоѓаат во без зоната, тоа им припаѓа и цената е 250 денари месечно. Значи, уште еднаш јас би напоменал дека тоа е по одлука на Советот на Општина Тетово. Истата е потврдена во Управниот одбор на јавното предпријатие и како таква ние мора да го спроведуваме на терен. Значи, тоа е одлука на Советот на Општина Тетово и немаме право да го смениме тоа. Како да дојдат станарите кои што живеат во А зона до ваква повластена цена како што имаат они од Б зона? Значи, тоа ќе треба да се промени со одлука на Советот на Општина Тетово. Јас би сакал да повторам дека тоа што е изгласано во Совет, само ние го спроведуваме. Каква е состојбата во моментов сега, нели нема дојдени од странство, обично нели со летните месеци, меѓутоа и со месеците кога празниците се воек, имаме зголемен сообраќаен хаос, да кажеме, во Тетово. За време на летниот период беа отстапени нели просторите, односно дворовите на училиштата, и беа слободни да се паркираат, колку што знам, нели како што беше и претходно. Вие не информиравте сушност за тоа. Како сега тоа го решивте во зимскиот период кога беа нели новогодишните и божичните празници? Значи, за разлика од летото, во текот на зимата има помалце број на возила дојдени од странство и тоа го применуваме само во текот на летото. Значи, јас можам да кажам дека имаме одлична соработка со секторот за сообраќај при Министерството за внатрешни работи. Работиме со блокатори и двајца специјални возила за подигање. Така да мислам дека успешно се справиме со тој проблем. Во најава беа изградба на катни гаражи за оние кои што имаа проблем со паркирањето во станбените згради. До каде се тие проекти? Значи, морам да напоменам дека ова е само првата година од како функционира јавното предпријатие. И онака како што ќе се одвиваме финансиски, така и ќе одговориме на тие прашања.